Уште два дена остануваа до крајот на пописните активности. Граѓаните освен во своите домови имаат можност да се попишат и во општинските канцеларии кои се отворени. Во Штепи Кочани надлежните вела дека интерес има, односно граѓани кои не биле овде за да се попишат во своите домови, тоа го прават во отворените канцеларии. Во Штип канцеларијата е отворена внатре во општината. За попишувачите се обезбедени технички услови, но и превоз за до домовите на граѓаните кои предходно не биле дома или одбиле да се попишат. Во Кочани ваква канцеларија е отворена во салата за венчавки на плоштадот и до 12 часот денеска имало попишано 40 лица. Во меѓувреме, заклучно со вчера, попишани се 1.619.857 граѓани, 503.491 домакинство и 711.695 станови. Можноста за само попишување на лица во странство до сега ја искористеле 198.589 граѓани од диаспората. Пописот на населението како една од најважните статистички операции кои во нашата држава се одржува за прв пат по 20 години, започна на 5 септември, а ќе заврши на 30.